Добро ни дојдовте назад, почитувани наши, 8 часот и 49 минути. Точно по сценариото, ова ни е терминот предвиден за разговорот овде во студиото. Ви кажав на почетокот дека ова утро ќе имаме гостинка, Сузана Арсовска, членка на Сдруженијето Лоза. Ова е Сдруженије на жени со визија. Сузана Арсовска е исто така жена со визија, жена која што има една навистина интересна професија. Ќе кажам, може би повеќе машка професија, ама можда и не е така, бидејќи да не ги делиме професиите на машки и на женски. Сузана Арсовска е вози такси во такси компанијата Плава Лагуна. Една од ретките жени таксисти во Скопје и во Македонија. Сузана, добро утро. Добро ни дојдовте во утринската програма. Членка на Сдруженијето Лоза, жени со визија. Имате навистина убав назив, жени со визија. Вие сте една од тие жени. Пред да зборуваме за вашата професија како таксистка или како возач, како возач на такси возило, ете така, да го кажеме малце по-културно, вие би сакала да, ги запознаеме гледачите со Сдруженијето Лоза. Кога е формирано, од кога постои, колку членови број, кој се може да членува, мајде поред. Најпрво да ја поздравиме нашата визионерка, нашата председателка Лоза Илиевска и сите лозици што ја придружуваат. Ве има многу? Па, така. многу не има, да. 90-та година е формирано Сдруженијето, клубот. Тогаш веднаш пристапиле околу 200 членки. Тогаш било со пристапници, со уписнини. Сега веќе не е така. За некаде да дојде до бројка од 2000 членки некои години. Едни си одат, други доваѓаат, се менуваат. Меѓутоа, добра бројка сме. Да. Добра бројка. Да. Ова е само сдружение на жени? Само жени членуваат? Така? Возрастната граница? Возрастната не е воопшто важно. Значи... Од 18 до 88 години, најстарата членка ни е 90 годишна. Нека ви е здраве и жива. Толку витална, толку фи... Да. Јас ве пратаме ве вака на социјалните мрежи како клуб Лоза, жени со визија. Еве еден повик може сите кои што не гледат, може би во моментот ке добијат желба и инспирација дека може да ви се приклучат. Кажавте возрастна граница нема, од 18 до 88, 90 години, па и понатаму. Сите оние кои што се чувствуваат млади во душа, точно, и кои што сакаат да се дружат, бидејќи вие имате навистина интересни дружби, интересни имаме патувања. Имаме. Ке ни кажете малце кои се целите и активностите на Сдруженијето? Активностите се многобројни. Многобројни. Од верски, посета на манастири. Почнуваме некаде со предновогодишните прослави. Па за Василица имаме многу убав настан, кај што прошлогодишната кума носи погача, па кршиме лепче. Таму кај што ќе се падне паричката, наредната година е таа кума. Осмомартовските дружења ни се многу убави. А тек што да кажам за маскембалите што ги правиме. 1. април правиме маскембал. И вие многу убаво кога ќе видите 60-70 годишни жени со се уште детето во себе што го имаат. Со каков елан се преправаат, се маскираат. Тоа се посебно убави настани. Да не зборам за викендите што ги организираме. Летувањата, зимувањата, пак ќе кажам, верските настани. Еве сега не очекува Вера, Нада и Љубов со Света Софија, каде што сите што се викаат Вери, Нада, ова, тоа се сите собираме, тоа е општо народна прослава. Многу убави настани, значи многу убави манифестации Лоза организира. Да. Организирате само патувања или, да кажам, си организирате и, дружби? Имате ли можеби некои активности, како социјални активности, дали се собирате да играте карти, можеби, да, дали си подпевнувате на овие седенки? Како не? Почнуваат со една цел, завршуваат се, како што предпоставувам, со веселба, со песна. Како не. Пред короната ќе подсетам, ќе напоменам дека се одржували многу хуманитарни настани. Се посетувале децата без незгрижени, без родители 11. октомври. Членките правеле пити, кифли, па сето тоа го продавале, па со тие средства ги посетувале децата незгрижени. Се посетувало детското SOS село. Многу старски домови се посетувале. Тоа беше некако пред короната, после короната сето тоа малце како да замре, меѓутоа можеби моментално. Иначе
собиранки, е, како не, имаат они и брич клуб, кај што се собираат, па играат брич, па тоа ќе почне со една песна, па тоа завршува со пеење, со музика, со играње. Нема шанси да не заврши така. Да. Убаво е да се дружите, убаво е да сте вака заедно. Кажавме дека само жени, машки не примате, така? А, не, е како не, примат? Добре дојдени се и мажи, какви господа ни се придружуваат. А, не знаев, јас мислам дека сте исклучиво женски клуб, дека сте само, дека е само за жени, значи мешано може. Малкумина се, малкумина се, меѓутоа добри господа не придружуваат некогаш. Да, да, не придружуваат. Видете, лозиците одамна сватиле дека патувањата и доживувањата се ги прави многу посреќни и порелаксирани. Жена што е здрава, релаксирана, изреализирана, таа е здрава жена за себе, добра е за своето семејство, па и за околината. И одамна лозиците сватиле дека парите ќе се вратат, ама времето никогаш. И го користат како што треба. Е, многу убаво кажано. Парите ќе се вратат, ама времето никогаш. И нема ништо поубаво од добро искористено време. Со драги луѓе, луѓе кои што шират позитивна енергија. Јас ја чувствувам вашата енергија, ако сега ве гледам прв пат, се слушавме неколку пати кога се договаравме за овој разговор. Имате прекрасна енергија. Јас така ве доживувам, предпоставувам дека и гледачите може да ја почувствуваат таа енергија. И можам да замислам како изгледаат тие ваши средби, тие ваши дружби. Дали има повеќе пензионерки или има исто така и жени кои што се во работен однос? Која ви е најстаросна група, која ви е вака најмасовна? Повеќето, поголемиот процент се пензионерки, меѓутоа и се подмладува малку и клубот. Еве веќе почнаа да не дружат и жени што работат, меѓутоа викендите си ги користат. Работа за работа, фамилија, викендите ние за со нас да се поминат. Секој викенд имате, организирате активности, организирате дружби, патување или зависи од секој викенд скоро. Еве сега председателкава ми е во Бодрум на летување, ама овој викенд сега последниот бевме Лесковачка, Роштилијада и Власинско езеро, поминавме преубави два дена. Сега на 15 имаме веќе организирано Лесновски манастир со ручек во Рибник Злетовица и тоа ни е веќе формирано готово. Така да имаме планови. Цел октомври ни е зафатен. Малте ке ве прекинам, бидејќи еве одат веќе инсертите од режија. Ова се фотографии од вашата професија, малку подоцна ке зборуваме за тоа, ама додека ми зборувавте, одеа веќе фотографиите, дел од вашите патувања. Тука отидоа и фотографиите од вашето семејство, од синот и керката. Да. Имате ли време за семејството? Како наоѓате баланс меѓу работата, активностите во Сдружението Лоза, семејството? Многу добра организација. И кога знаете вие дека викендов нешто убаво ќе се случи, ама со елан работите неделата, затоа што знаете ќе се изрелаксирате убаво во недела. За све. Некогаш доведа кнап така со минутите со ова, ама се се издржува со добро расположение. И многу е важно, предпоставам, да имате подршка од семејството. Точно, вие, точно. Ја имате. Е, сега ќе се вратиме повторно пред крај на разговорот околу Сдружението Лоза. Оно што сакам сега да зборуваме и со нетрпение чекам, тоа е вашата професија. Вие сте една од ретките, вие ќе кажете колку жени таксисти има еве во Скопје. 7-8 сме веќе. 7-8, да, добро сте. Меѓу тие 7 кралици, да кажам, на возењето. Точно, точно. Вие сте, работите веќе во Плава лагуна подолго време. Јас не сум возач, се возам исклучиво со такси, се возам и со вашата компанија. Секоја пофалба со вас лично не, ама не затоа што вие сте ноќна птица. Вие не возите наутро, туку возите во вечерните часови. Да, вашето работно време е од Сабајле, јас па не од Сабајле, туку попладневна, да речам, такси шоферка. Попладне и навечер, така? Па навечер, петок, сабота, докај два, Сабајле, да. Е, сега, оно што сакам да ве прашам, зошто се одлучивте да возите такси? Сега, од оваа дистанца, гледам дека сум имала некоја луда храброст. Секогаш сум ја сакала слободата во работењето. Не можам да се најдам во работа со работно време од 7 до 3. Не, слобода во работењето, кога сакам јас да излезам. И така ја видов та, макар да јас бев во исто во таа фела, бев диспечерка долги години,
Ама реков сега ќе видам од другата страна на професијата како и во ниједен момент не зажалив. Ми исполнува. Кога не би возеле такси, што би биле? Што би работеле? Ваша колешка. Јас сум нереализирана новинарка. Сакав да студирам многу журналистика, ама ете животот ме однесе во друга насока, во други води. Иначе и тоа, и покрај тоа што сум остварена и реализирана жена, тоа ми остана некако како недоживеано, неостварено и така некоја со носталгија се сеќавам дека требаше да бидам новинарка. Величи, искрено да ви кажам, љубаво ви стои, ама еве компензирате со тоа што ве викаат често на гостувања, да зборувате токму за оваа ваша професија. Да. Како изгледа еден ваш работен ден? Немате работно време, работното време не се одредувате вие, работите навечер, како и секоја професија, и такси професијата има своја тежина. Точно. Значи, вие не знаете кого примате во кола, со секакви луѓе, секојдневно сте во контакт. Точно. Колку е безбедна оваа професија, работите и навечер, кажувате до доцните часови, се чувствувате ли безбедност, има ли може би некоја непријатна ситуација? Се уште мислам дека Скопје е безбеден град. Тоа го кажуваат и сите странци. Они се чудат како е кај нас навечер така раздвижено, така убаво, каква слобода имате вие во движење. Они се чудат. Се уште Скопје безбеден град. Сега да не ги збориме оние престрелки што помеѓу групи криминални, тоа си е нивна страна, да, ама пак е ризично. Например, еве и јас, за неколку секунди ке сум се нашла на престрелка на Рузвелтова, ке сум се нашла на убиството во албум Шиша, кај што сакав да влезам, па се предомислив. Има многу такви икс ситуации, ама сега, ако размислуваме така, па не треба ни од дома да излеземе. Да. Има. Работата направила може би и да бидеме малку и поголеми психолози. Точно можам да преценам опасноста од кое, од кое млад човек, да речеме, излегува. Кој ќе те праша уште слободно ли е, са три коли има пред мене, јас во средина, па позади уште мене две, па доваѓа кај мене. И јас кој ќе му речам, се снаоѓам одма во моментот дека сум зафатена, дека само што сум земала позив. Мора тоа да биде така безболно. Ме разбирате? Значи, сега само што земав позив и не можам да те примам тебе. И он ке си замине, па ако му треба кола, нека оди кај тој правиот пред мене, кај правиот. Да. Така ли? Значи, колку години работите како? Па скоро 10 години. 10 години. Скоро 10 години. Така ви викам, тежина има, работата има тежина. Прво сообраќајот го гледате каков е во Скопје, хаотичен, нарочито од короната наваму, сите фрустрации луѓето во сообраќајот ја истурат, што не смее да се замисли. Седнувате за волан, треба смирено, треба фино. Концентрирано, да. Концентрирано, ама нажалост тоа е што е. Да. 10 години не е малку. Да. Имате на вистина безброј такси приказни, кога си возите вака, кога си земате не гледачи, туку клиенти кои што ви се редовни. Да. Станувате некако, се сближувате со клиентите, станувате може би и нивни психолози. Тука сте секогаш да им, додека се возите, си разговарате. Седнуваат позади кола и психолошката сеанса почнува. Сите знаеме кој што какви маки, разни човечки судбини, да, разни приказни ќе чуеме. И сето тоа е богатство во професијата. Тоа е уствари интересноста на професијата. Немате вие исти муабети, исти луѓе, тоа се различни луѓе, различни муабети и шареноликоста и интересноста во професијата е теа тука. Имате ли некоја интересна такси приказна да споделите со нас? Ни... Имате на вистина многу се тоа, кажувате по 8 часа возите? Па така, да, од прилика 8 часа, да. Некоја интересна приказна да споделите еве вака од вашата професија? Па интересни случаи имало од бркање изневерени сопрузи. И тоа ли има? И тоа има, како не. Па љубоморни дечковци што ги бараат девојките по цели ноќи. Влегува патничка во кола и вика прати ја онаа кола. Како на филм? Како на филм. Шерло Холмс одма се буди во мене, ќе пратиме изневерени од сопруг, ќе го фатиме на дело со љубовницата. Сето тоа присуствувате на такви работи. Мислам, и смешно е, и трагично е. Да. И тоа е тоа. Да.
Како и во секоја професија, еве така и во ваш и во вашата. Јас кажав на почеток можеби е повеќе машка, ама ги делите ли вие професиите на машка и женска или Не, стереотипите одамна се рушат. Имаме какви успешни жени во машки професии, кранистки. Да. Имаме веќе три возачки на автобуси. И на авиони. На авиони имаме една. Да, и кај нас има, така? Кај нас, да. Македонка. Да. Што прво возела, ги возела овие воените, се ја веќе на патнички боинзи, големи, успешна жена, многу. Имаме жена пожарникарка, да. Имаме жена оджачарка. Прва така да нема и тоа многу успешни во таа работа. А да не речам метро возат, трамвај возат, нема, да. Одамна е тоа. Тоа ни запад, какви камиони, какви шлепери, сум гледала какви хладњачи, која сум ги гледала како менуваат тркало. И жена. Тоа, жени, две, тоа са огромни тркала. Застанали и менјава тркалото, сум застанала и сум гледала. Да. Секоја че за жените што се пронаоѓаат во сите овие помалку машки професии, мораме да се сложиме. Како ве прифаќаат колегите? Многу. Вие сте единствена во вашата компанија? Две сме. Како ве прифаќаат колегите? Многу добро. Какви се тие дружби кога чекате на такси станица? Така? Многу добри, многу добри. Значи, тука мушката суета не работи. Mm-hmm. Ме прифатиле многу добро. Сега нешто околу техниката, да речеме, механиката, некогаш околу акумулатор, да се поправи нешто, да се онади некоја жичка, кога и да сум ги викнала, значи секогаш доваѓале. Не се разбирате од тие работи? Од тие, да кажам, механичарски работи? Па, во нешто. Да се снајдете сама веќе. Да, се снаоѓам веќе, да. И тоа научив нешто малку, да. Интересна, навистина интересна професија. Сега сакам да се навратам повторно на Сдруженијето Лоза. Ве прекинав предходно кога ми кажавте дека организиравте дружење минатиот викенд. Сега следува исто проложен викенд, па понатаму празникот Нада, Вера, Љубов и Софија. Да. Член, како се станува кај вас? Многу лесно. Многу како лесно. Да ве најдете? Можеби ќе инспирираме некој кој што не гледаат, да не се... Ете, по социјалните мрежи, нека ја побараат Лоза Илиевска, нека ја побараат Лоза секого прифаќа. Имате со станоци, например, еднаш неделно се дружите, собирате или тоа само на патување? Имаше. Еднаш во неделата обавезно со станоци. Сега некако многу... Сакате да патувате само? Многу патуваме, немаме време за состаноци да одржуваме. Нека ме помарати мене, Суза Арсовска или Лоза Илиевска, секако, прифаќаме секого, сите се добредојдени, добронамерни жени. Да. Ми кажете, се организира нешто за празникот? За 11. октомври? Не, за... Вера, Нада, Љубов? Да, Вера, Нада, Љубов, само ќе видиме уште ресторанот да се најде. А, така, мислам, некој патување да не... Тоа се... Има ли интерес за патувањата? Многу. Знам дека, еве вака како што ве пратам од пензионерките, дека многу сакаа да ви се придружат и да одат на тие ваши патувања. Многу. Има интерес, така? Ми има интерес, верувајте, по две комбиња најмалку одиме на патување. Па, како сме тргнали и по два автобуса, сигурно ќе се собираме. Има патување. Сија посетувате Македонија, одите на нашите туристички места, така? Да. Имате патувања и надвор од земјава? И надвор од земјава, да. Ох, они имаат прошетано до Бали, до Санторини, до цела Европа, Карибските острови. Имаат Малта, секаде, цел свет скоро го имаат прошетано. Да. Значи, не се само патувањата, така, туку се и дружбите. Дружбите. Како што кажавме, пред се тоа е и целта нели на ова сдружение. Так. Имате ли вака кон крај на разговорот една порака до сите кои што не следат, кои што не гледаат, до жените? Еве како жена која што се занимава со помалку машка професија, сега јас така ќе си кажам, иако нема да ги делиме на машки и на женски. Имате ли некоја порака за крај? Имам. Драги мои дами, патувајте, уживајте, користете го секој слободен миг од вашето слободно време да излезете некаде да се дружите. Верувајте, тоа 10-кратно ќе ви се врати.
Да. Ви благодарам, Сузана, за вашето одвоено време, тоа што станавте рано, иако не сте рано будна, вие сте повеќе, како што кажав, нокна птица, возите повеќе навечер, тука сте некаде пред пензија, нели не сте уште пензионерка, уште имате уште една година, затоа не ве ставивме во оваа наша рубрика Трето доба со пензионерите. Ви посакувам убава работа уште ова една година, потоа ако се пензионирате или ако сакате уште да си работите, тоа на вас тогаш остава. Тогаш ќе се активира малце повеќе во клубот, во клубот да, Лоза. Да, да. Ке се надам дека има повторна можност, може би следен пат да влеземе ние кај вас во возилото. Можете. Па тука да си направиме муабе, да видиме како тоа изгледа, како се сновѓате низ скопските улици. Кога ви прашав, знаете, телевизија Алфа каде, ми кажавте, па вие заборавате, јас сум таксист, нема проблем, ке најдам. Да, да. Ви благодарам уште еднаш за двоеното време. Сега беше многу пријатно кај вас, многу пријатно. Се гледаме. Наредна средба, да. Ви благодарам. Почитувани наши, тука некаде полека е и крајот на денешното издание на утринската програма Добро утро, секој утро. Ви благодарам што бевте изминативе 3 часа заедно со нас. Ви посакувам навистина убав ден и секако останете со програмата на Алфа Телевизија, не го менувајте каналот, останете со оваа фреквенција. Она што следува во продолжение се вестите во 9:30. Останете со нас, а повторна средба ви закажуваме утре 6 часот и 25 минути.